Бевме на старто сме пред новата академска година. Мислам дека овде завршија два уписни рока, за неколку дена и третиот уписен рок. Генерално, колку сте задоволни од одзивот на завршените средношколци кои што се запиша и имаат намера да се запишат со оглед дека имаат и трет уписен рок на Штипскиот универзитет и оние студиски програми кои што ги нудите? На универзитетот Гоце Делчев во Штип, мислите, не е Штипски. Значи, во тек е вториот уписен рок на универзитетот Гоце Делчев и во фаза се апликациите на сите оние заинтересирани кандидати кои што го избрале универзитетот Гоце Делчев. Конкретно, денес во Струмица продолжуваат уписите на универзитетот. Во фаза е целокупната процедура за почеток на академската година, значи студиските програми кои што постојат во кампусот во Струмица, во наставниот центар во Струмица, земјоделскиот факултет, економскиот факултет, правниот факултет, дел од студиските програми на машинскиот факултет. Она што може да се забележи во моментот дека имаме повеќе од 140 пријавени кандидати. Тоа само кажува за сериозноста на овој наставен центар и за сето она кое што се случуваше и во изминатите 10 години со отворењето на универзитетот во Штип. Овој кампус има традиција, ова не е само за овие 10 години, затоа што Институтот на јужноземјоделски култури, кој што е основан почетокот на 20-тиот век, всушност ја носи традицијата на образование во овој регион. Она кое што во моментот е исто така важно да се каже е дека во изминатите 10 години, повеќе од 2800 жители од Струмица, завршени средношколци, го избрали универзитетот Гоце Делчев, за кој што некаде 1800 го избрале само кампусот во Струмица. Од нив 730 дипломирале на универзитетот Гоце Делчев и тие се веќе дел од нив вработени, дел од нив невработени, дел од нив заминати некаде на некои места, но тоа само кажува дека станува збор за сериозна средина, која што има сериозен потенцијал и на која што универзитетот во иднина планира сериозно да се посвети на овој наставен центар. Значи, установата на ставот Штипскиот универзитет или Универзитетот Гоце Делчев да ги одржува дисперзираните студии, односно факултети по средините, не само во самиот центар во Штип. Па, бројките покажуваат дека оправданоста на наставниот центар во Струмица е сериозна и тоа сериозно може да се земе во предвид. Значи, не само Струмица, Кавадарци е со слични бројки. Во последните 4-5 години универзитетот се обиде прилеп да го лоцира како сериозна средина дисперзирана на универзитетот, заради тоа што повеќе од половината на енергетските потенцијали на државата се во Прилеп и таму се студиски програми кои што се однесуваат на рударството, на геологијата и на делот природно-техничките науки. Значи, тие четири центри се едни од двигателите и одржливоста на она кое што всушност представува дисперзирани студии. Точно е дека постојат одредени слабости на одредени дисперзирани центри, веројатно времето го покажува тоа и веројатно во новиот закон ќе се најдат оние околности и можности кои што треба да бидат земени во предвид, бидејќи младите луѓе самите кажуваат и ја препознаваат средината која што ја избрале за студирање. Од тука концептот на дисперзираност може би треба да се размисли во насока на која што треба да се виде неговата оправданост и да се препознаат оние позитивни примери на кои што навистина во овие 10 години покажале сериозен позитивен ефект. Само за пример, зошто на пример Струмица да не биде препознатлива по едни од најдобрите земјоделски институти не само во Македонија, туку многу пошироко? Зошто Кавадарци да не ја има најдобрата студиска програма по енологија или студиска програма по вино, по која што ќе се координираат заедно стопанството, универзитетот, соодветните министерства? Зошто тоа да не биде, ако тоа се региони препознатливи по некаква дејност која што во изминатите 100 години покажале дека тоа добро го прават? Така да тие прашања заслужуваат сериозно внимание, тие прашања заслужуваат сериозна анализа, која што во следниот период веројатно треба да влезат во она која што треба да представува долгорочност на високото образование. Колку во овој период Штипскиот универзитет Гоце Делчев доби кредибилитет од страна на средношколците, имајќи во предвид дека релативно или најмлад државен, сега со исклучок на последниот, но колку им нудите на студентите можности за кариера, можности за усовршување, колку е опремен самиот универзитет буквално со завршувањето или дипломирањето тие да се бидат во реалниот сектор?
видете одредени елементи на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се сериозно наставно-научно етаблирани. Значи, дел од природно-техничките науки, тоа е поранешниот Трударско-геолошки факултет, земјоделскиот факултет со лабораториите во Струмица и лабораториите во Штип, одредени факултети, факултетот за информатика. Значи, во делот на природно-техничките науки постои сериозна наставно-научна содржина, компонента, која што според размислувањето и според она која што се случува во овие десетина години, по ништо не се разликува од врвните и добрите центри во светот. Значи, со самото тоа што Универзитетот Гоце Делчев на Шангајската листа беше рангиран како втор државен универзитет, аз ке ви кажам дека бројките во овие десетина години кажуваат многу за она што се случува на универзитетот. Значи, има повеќе од 700 ангажирани лица, вработени и надворешно ангажирани лица за реализација на наставата и на науката. Има повеќе од 150 вработени луѓе од администрација. Има голем дел од луѓето кои што веќе препознаваат својата иднина за вклучување во наставата или науката. Колку вработени има само од Струмица кои што гравитираат кон овој наставен центар или кон Штип. Имаме сериозни создадени средини кои што се дел од времето и духот во кој живееме. Ние сме меѓу ретките универзитети, не само во Македонија, кои што има универзитетски спортски центар, кој што одржува локални клубови заради вклучувањето на студентите во одредени спортски активности. Имаме универзитетски културен центар, имаме центар за односи со јавност, со своја радио и телевизија. Тоа се елементи по кои што кои ги видите универзитетите, да речеме во Соединетите Американски држави или оние кон кои што сакаме ние да се стремиме, тоа се содржини кои што им дават на студентите сериозни можности во текот на своите студии, не само да се задржуваат на некое што представува настава и наука, туку и нивните социјални содржини. Дека има простор за уште многу да се работи, дека универзитетот е се уште не е зајакнат со својот кадровски потенцијал, дека универзитетот има потреба од вработување на млади луѓе. Ректорот спомена дека повеќе од 100 до 150 млади луѓе се потребни на универзитетот. Тоа се прашања на кои што не зависат само од нас. Опремувањето, условите се поврзани со инвестиции во образованието, со одвојување во науката. Тоа се теми кои што државата мора да размислува во следниот период, бидејќи ако образованието е двигател на секоја пора во општеството, тогаш не треба да се размислува дали треба или не треба да се инвестира. Така да тоа се теми кои што универзитетот размислува, евалуацијата на универзитетот од внатрешна евалуација и надворешна евалуација која што денови веќе пристигне во Република Македонија, е втора поред на овој универзитет, и внатре се дадени одредени сугестии и препораки во кои насоки треба да се подобруваат слабите страни, што е она кое што е добро и треба да се продолжи да се развива. Така да ние сме свесни за своите состојби внатре како институција и се надеваме дека дел од тие прашања кои што се поврзани со кадровските прашања, со условите за работа на институцијата, се теми кои што ќе се решаваат и ќе бидеме отворени за било какви иницијативи за подобрување на тој дел од високото образование. И уште едно прашање, го спомнете дека Универзитетот Гоце Делчев малтене е опремен и има сите за квалитетно усовршување на оние природно-технички науки, но факт е дека и понатаму некако заостанува или е слаб интересот за овие студии, природно-техничките или техничко-технолошките студии. Како да ги насочиме младите дека перспективата сепак се техничките науки и природно, за разлика од оние општествени? Не е лесно студирањето на техничките науки. Да се, мислам дека тоа е јасно. Не е лесно да се студира на електромашински, на земјоделски факултет, на рударски, на геолошки факултет. Значи, тоа е прашање на кое што веројатно пазарот на трудот ги бара, но тоа е двигателот на индустријата. Ако е тоа двигателот на индустријата, веројатно треба да се барат сериозни решенија во кои што треба да се мотивираат младите луѓе. Значи, тука треба да се отворат прашањата за вклучување на младите луѓе за дури во делот на тие студии да биде бесплатно во давање на добри стипендии, во препознавање на тие луѓе уште од средното образование и вклучување кон гравитацијата на факултетот и стопанството. Заедничка стратегија на стопанството и на високото образование заедно со ресорното министерство. Тие се темите на кои што дел од западните земји кои што работат па ги мотивираат и младите луѓе да заминат од државата, работат на тоа затоа што сакат да ги земат младите луѓе. Значи, ако ние сакаме да ги задржиме младите луѓе во нашата држава, тогаш треба да ги дадеме сите добри можности, потенцијали да ги задржиме и да не прашуваме дали стипендијата ќе биде 2000 или 3000 денари, туку да биде стипендијата можеби 15 или 20 000 денари, да имат
студентски домови, да имат студентски стандарди по кои што по ништо нема да се разликуваат од оние во Словенија, во Германија, во Англија или на некое друго место кај што сака да одат. Тоа се политиките кои што не се само фокусирани во тоа колку ние ќе одвојуваме. Значи, тоа се прашања на кои што мора да се пристапи од повеќе места за подобрување на одредени теми во високото образование. И во средното, и во основното, бидејќи тие луѓе понатаму, тој круг се врти. Вие морате да добиете на 18-19 години сериозен, млад, иден научник или граѓанин кој што има соодветно основно и средно образование, втемелено со добри математики, јазици во себе, комуникацијски вештини. Така. И само за крај, има ли слободни места во третиот уписен рок и зошто да го одберат Универзитетот Гоце Делчев? Има слободни места, значи на земјоделскиот факултет, на економскиот, на машинскиот, на правниот факултет, на студиските програми во Штип. Доколку сметаат дека сакаат да студираат на добар универзитет, ние го препорачуваме Универзитетот Гоце Делчев затоа што тој во себе носи потенцијали за она кое што понатаму може да биде добра перспектива за секој млад човек. Во текот на своите студии тој нема да се соочи само со студирањето на овој универзитет. Можностите за излегување од земјата за еден семестар, за повеќе семестри, за добивање стипендии се отворени и никогаш како порано не биле отворени тие високообразовани институции како што тоа се случува сега. Во овој момент се подготвуваат стотина студенти од тука кои што ќе заминат на 3-месечен семестар на Еразмус програмата. Тоа доволно кажува дека тие луѓе ќе видат друга средина, ќе научат друга култура, ќе се запознаат со други луѓе и ќе се вратат да го тоа пренесат тука. Прашањето не е само на универзитетот како тие млади луѓе ние да успееме да ги задржиме и да ја препознаваат иднината за вработување тука.